Понекога ще имаме потреба некој thumbnail што сме го креирале на YouTube да си го зачуваме. Поради тоа што не сме го зачували во нашиот компјутер. Е сега некога што ќе го спуштиме, од YouTube ни го вади мал како пресечен. Е за да го спуштиме во целосна форма, како што си е, ќе си отвориме страницата Boing Boing YouTube Thumbnail Grabber. Е сега, си одиме во YouTube, си бараме некој видео, ко копираме линкот од видеото, си одиме на страница, си имаваме паста. И, вади, средна големина од thumbnail-от, thumbnail-ите кои што YouTube ни ги предложил за да ги поставиме, и најдолу си имаме големата верзија, односно нормалната која што сме креирале. Си имаваме Save Image As, ке си го зачуваме негде во Download Desktop или кај што сакаме, не е битно. Си имаваме Save и Happy End. Си ја имаме оригиналната големина на thumbnail-от кој што сме го креирале.